Деновиве, поточно од 9 до 16 октомври, во Анапа, Русија, се одржува Европско првенство за кадети, каде нашата земја има тројца претставници, од кои двајца се боксери на најтрофејниот клуб во Македонија, односно Баргала, а ги предводи и селекторот Петре Чурлиновски. Денес прв ќе го отпочне стартот на нашите боксери на ова Европско првенство боксерот во категорија до 52 килограми Елес Асанов против шкотскиот боксер Давид Квин, кој е на програмата вечер во 18 часот по руско време, а по наше во 17 часот. Утре втор учесник исто во елиминационите борби е боксерот Алпај Демиров во категорија од 63 килограми против боксерот од Латвија Руслан Залис. Спремни се боксерите за настап и сметам дека ќе го дадат максимумот, а секоја победа ќе биде голем успех на ова Европско првенство, изјави Чурлиновски. Третиот претставник, Аријан Аземи во категорија од плус 80 килограми, во четвртфиналето го чека победникот од Русија и Англија на 14 октомври 2018 година.